Струмичката гимназија со Танц на животот, Техничкото училиште Никола Карев со Антозои и Мулен Руж со Омажи се за мене се трите карневалски групи кои годинава ја освоија првата награда од Интернационалната карневалска вечер во групата со над 50 лица. Поради изедначениот број бодови, жири комисијата одлучи годинава во оваа категорија да бидат доделени три први и две втори награди, а при тоа сите групи да го добијат целиот паричен износ без да си ја делат наградата. Прва награда, маска со реден број 102, Танц на животот, СОУ Јане Сандански, Струмица, во висина од 1000 евра денарска противредност, 52 бода. Прва награда, маска, фактички втора прва награда. Не, пак прва награда. Со реден број 103, Антозои, СОУ Никола Карев, Струмица, во висина од 1000 евра во денарска противредност, 52 бода. Прва награда, маска со реден број 104, Мери ми, омажи се за мене, Мулен Руж, Струмица, во висина од 1000 евра во денарска противредност, 52 бода. Втора награда, маска со реден број 101, Деца на сонцето, ООУ Гоце Делчев, Василево, во висина од 900 евра во денарска противредност, 42 бода. Втора награда, маска со реден број 105, Дождова игра, СОО Димитар Влахов, во висина од 900 евра во денарска противредност, 42 бода. Категорија Б, групна маска со 30 до 50 лица. Прва награда, маска со реден број 201, Визија, Здружение Струма, Струмица, во висина од 600 евра во денарска противредност, 60 бода. Втора награда, маска со реден број 202, Самсара, ООУ Сандо Масев, Струмица, со висина од 500 евра во денарска противредност, 52 бода. Трета награда, маска со реден број 203, Венецијанска кралица, со Дворјано, Средни училишта Куманово, висина од 400 евра во денарска противредност, 44 бода. И годинава жири комисијата при Организациониот одбор на Струмичкиот карневал одлучи да додели стимулативни награди, а таква награда доби Средното училиште Никола Карев од Пробиштип. Наградени беа и останатите категории со помалку лица. Категорија В, групна маска со 20 до 30 лица. Прва награда, маска со реден број 301, Телка ги низ животот, Ефтимови, Струмица, во висина од 500 евра во денарска противредност, 57 бода. Втора и трета награда не се доделуваат, бидејќи нема пријавено други маски во оваа категорија на група. Категорија Г, групна маска од 10 до 20 лица. Прва награда, маска под реден број 401, Капка светлина на љубовта, Мулен Руж, Струмица, во висина од 400 евра во денарска противредност, 60 бода. Втора награда, маска со реден број 402, Игра на тронови, Струмички викензи, во висина од 300 евра во денарска противредност, 54 бода. Третата награда не се доделува. Категорија Д, групна маска од 5 до 10 лица, нема пријавено маски. Категорија Г, поединечна маска од еден до пет лица. Прва награда, маска под реден број 602, Стариот вештер, Вештер, Струмица, во висина од 100 евра во денарска противредност, 57 бода. Втора награда, маска под реден број 603, Сакам да сум невеста, Клеопатра, Струмица, во висина 75 евра во денарска противредност, 56 бода. Трета награда, маска под реден број 601, Маска од шишиња, Пластичар, Струмица, во висина од 50 евра во денарска противредност, 47 бода. Струмичкиот карневал и годинава ги исполни очекувањата на Организациониот одбор. Утре вечер ќе бидат доделени наградите на најуспешните маски, а веднаш потоа ќе биде организирана карневалска забава под маски.